Доктор, министар, професор или адвокат, кој ќе го води Кичево во следните 4 години? Крајно неизвестна изборна трка се очекува во овој дел од Западна Македонија. Дали Фатмир Дехари од ДУИ ќе добие 4 мандат или во општината ќе влезе нов свеж кадар? ВМРО ДПМН коалицијата го предложи Александар Јовановски, матичен доктор од Кичево, кој за себе вели дека е човек кој се залага за заедништво, а тоа како што вели го покажува и со личен пример. Во среќен брак е со албанка со која има 3 дечиња. Јовановски порачува дека е доста од поделби и национализам, оти сите плачеме на исти јазик, сите исто не воли, сите исто се радуваме. Кандидатот од ВМРО ДПМН во својата програма предвидува чистење на депонијата што има среда град, како и изградба на претоварна станица. Велика работа на подобрување на инфраструктурата, културата, проблемот со кучињата скитници. Наидно што можам ќе отворам центри за згрижување на деца со посебни потреби и исто така на возрастни кои патат од деменција и Алцхаймер, за да им улесниме на нивните семејства во секојдневното функционирање, а нормално на дечињата да им пружиме особено она што им е потребно за да постигнат едно ниво на развој, каде што ќе може да бидат самоодржливи. СДСМ немаат кандидат за градоначелник на Кичево, но според неофицијални информации на Алфа, се поизвестно е дека социјалдемократските гласачи довербата ќе му ја дадат на Јовановски. На социјалните мрежи голем број колеги на Јовановски, кои се членови или симпатизери на СДСМ, јавно му даваат поддршка. Во трката влегува и сегашниот градоначелник на Кичево, Фатмир Дехари, од редовите на ДУИ. Човек кој 12 години раководи со општината, сега нуди решенија за проблемите на истата. Ќе продолжиме со иста транспарентност, но и со уште поголема храброст да го изградиме нашиот град како функционален, модерен град со современа инфраструктура, хигиена, чистота, нови канализации и сите оние потреби што му се неопходни на секој граѓанин. Ќе продолжиме како институција да се грижиме за сите што имаат потреба од поддршка. И неговиот поранешен сопартиец, а сегашен министер за социјална политика Фатмир Лимани влегува во борбата за градоначелник, поддржан од коалицијата Вреди. Тој ветува дека Кичево ќе го направи подобро место на живење. Меѓу приоритетите ќе му била градската болница. Во изминатите децении никој не успеа да ја заврши. Ниту еден председател, ниту еден државник, ниту еден министер, ниту еден градоначалник. И јас од тука се обврзувам, заедно со вас, заедно со моите соработници и со сите советници, ќе го реализираме овој проект, затоа што поинаку не смее. Воспротивно, сите ние би требало да го напуштиме ова место. И Шкодран Алили е еден од четворицата кои сакаат да раководат со општината. Тој е независен кандидат. Вели дека Кичево има потреба од промени и дека ќе побара поддршка од партијата ДУИ и од коалицијата Вреди. Адвокатот Алили важи за познат кичевчанец. Дел од јавноста го класифицира како човек близок на ДУИ, но Алили тоа го демантира. Реална шанса за татко на Кичево има Јовановски, кој покрај довербата на симпатизерите на ВМРО ДПМН и СДСМ ужива доверба и кај другите партии. Сепак останува отворено прашање, дали оние кои живеат во странство, а имаат лична карта со адреса на живење во општината, ќе дојдат да гласаат. Такво сценарио имаше минатите избори, каде автобуси и авиони беа организирани од ДУИ за поддршка на нивниот Дехари.